Брате, мора да ослабиш, како свиња си направен. Жими се, немам да те гледам повеќе. Абе, ти кажав еднаш. Абе, жими се, прво нешто што правам сабајлето на 1 јануари, одма одам в теретана, брат. Одма. Абе, Дедо Мраз да не дојде да те стани од кревет и со елените да однеси на вежбање. Сериозен сум овај пат, ти кажувам. Абе, значи, прво чекаш да помини летото, после чекаш да смениш работата, сега чекаш да помини Нова година. Абе, како не сфаќаш дека перфектен момент нема да дојде? Не треба да се смени календарот, ти треба да се смениш. Грешката е што сите прво размислуваат кога ќе почнат. Наместо ова, треба да си ги поставиш следниве две прашања. Зошто треба да започнам и како ќе започнам? После одговорите на овие две прашања, ти ќе размислуваш сосема поинаку. Ќе имаш силни причини зошто сакаш да оствариш целта и ќе имаш добар план како ќе оствариш таа цел. Е, сега, одговорот на прашањето кога ќе ти биде уште денес. Затоа не чекај повеќе. Одговори си ги овие две прашања и самиот креирај си го перфектниот момент. Заследи не. Секој ден споделуваме причини зошто и како да направиш вистинска промена.